Изложбата „Осум години Меѓународен театарски фестивал Свети Јоаким Осоговски“ е дел од програмата за одбележување на празникот на Крива Паланка. Авторот Ѓорѓи Костовски рече дека изборот не бил лесен. Се потрудил да има по еден претставник од секоја театарска група од сите градови и држави кои досега учествувале на фестивалот низ годините. Имаме, значи, комбинација од црно-бели фотографии и колор фотографии. Еден дел се документарни фотографии, кои што сепак на некој начин треба да постојат како документ на едно време. Уметничката фотографија сама по себе може да биде многу различна од самиот извор, од самата, да речеме, конкретно претстава и ликови кои што играле. Значи, може да биде извадена од контекст и главната насока ми ја даваше мене светлината, која што е сепак најважното нешто во фотографијата. Значи, не ги бирав според моментите и според, да речеме, динамиката, дали постои драматичност, однос некој меѓу актерите, туку главната работа според која што ги одбрав сите овие фотографии беше односот на субјектите, празниот простор, светлината, сето тоа всушност ја комплетира уметничката фотографија и без тоа фотографијата не е уметничка фотографија, туку е само документарна фотографија. Значи, сакав да го ставам тука акцентот на уметничката фотографија, најголемиот дел се такви фотографии и еден дел се документаристички фотографии. На изложените фотографии се претставени и актерите лауреати на осумте фестивалски изданија. Од локалната установа Градски музеј Крива Паланка потенцираа дека изложбата ќе биде отворена во следните 15 дена.